Денес е 8 април, меѓународниот ден на ромите. Народот индоевропско потекло од областа Пенџаб, кој нема матична држава и е раселен на секаде низ светот. На овој ден во 1971 година во Лондон е одржан првиот конгрес на ромите, народ кој според некои податоци број повеќе од 12 милиони во светот. Најмногу роми има во Турција, околу 5 милиони, во Романија и Шпанија има околу 1,5 милион роми. Македонија има национална стратегија за ромите, која е основа за изработка на локалните акциони планови, каде се дефинирани конкретните начини за делување во домувањето, образованието, здравствената заштита и вработувањето на ромите како приоритетни области. И во досегашните акциски планови, овие области беа акцентирани со оценка дека образованието е сегментот каде се бележи најголем прогрес на локално и национално ниво. Во Штип видливи се резултатите од проектот за вклучување на деца роми во градинките. Драстично намален е бројот на деца кои се надвор од основните училишта, а со стипендиите зголемен е и бројот на роми во средните училишта и факултетите. Акциониот план за ромите во Штип ќе понуди решение и за возрастните роми кои немаат оформено основно образование. И затоа сметавме дека со образование на возрастни да можат овие граѓани, тие кои што го немаат се уште оформено основното и средното образование, преку програми да можат истото да го обезбедат, а со тоа ќе можат да бидат и поконкурентни на пазарот на трудот, за да можат да се стекнат со одредена преквалификација или доквалификација, за да можат да се пријават во Агенцијата за вработување во однос на тоа да ги искористуваат мерките кои што ги има владата во однос на нивно вработување, за да можат да ја обезбедат она основна екзистенција. Ромите во Штип и регионот се соочуваат и со проблем за ползување на правата од здравствената и социјалната заштита, заради што во Штип работи здравствен медијатор и инфоцентар. Во најнезавидна состојба се лицата кои немаат основни документи за идентификација, проблем за чие решавање работат надлежните институции во координација со локалната самоуправа и невладиниот сектор. Ние долги години се залагавме во овој правец за да можат да влезат во системот оние кои што не се запишани, да можат да ги запишеме, да добијат извод на родени, да добијат лични карти и останати документи преку кои што можат да ги остваруваат нивните основни права. Правото на образование, правото на вработување, правото на здравствена заштита и сите останати права кои што нели ги следуваат сите граѓани и според уставот и според законите. Ромската заедница во Штип е втора по бројност после македонската, неофицијално број над 5000 жители. Според пописот од 2002 година во Македонија живеат околу 54000 роми. Општина Шутоа Ризари во Скопје е единствената општина во светот каде мнозинството се роми и каде ромскиот е втор официјален јазик после македонскиот.